Во хипотетичко сценарио, ете, поранешен обвинител и ќе се воздржи од коментар. Во хипотетичко сценарио... Во немање на информации во доволна мера. Апсолутно. Ако улогата негова се смени тамо, и, еве да речеме и биде обвинет за нешто, како тоа би се рефлектирало врз македонска политичка сцена? Јас не сум правен експерт, ниту пак правник по вокација за да може да ја... Како политички коментатор ве прашувам. Како политички коментатор можам само да кажам дека се оградувам се додека немам официјална информација. Значи, што и потполно е во право Сотир Костов, вели, додека не слушнеме од судот што се случува, се друго е, јас сум најубав на светот, прашаја мајка ми. Мислам, меѓутоа... Или огледалцето. Да, или, меѓутоа, треба комшијата да го каже тоа. Или пак да го каже учителката, која тек да ја таму на работа. Да се разбереме нешто. Ке се вратам на оние два модела на судска казна и на историска казна. Историската казна е многу опасна. Затоа што во време имаше многу, во меѓувреме имаше многу, на цел Балкан, значи, многу време за да се откријат тајните усвари, кој што правил, кој како бил и така натаму и така натаму. Оние кои што беа опасни, со опасни сведоци, сведоци сме уисто и дека многу сведоци ги снема преку ноќи. Кај нас нема. Ако е по командна одговорности, во Македонија имаше фингирана војна, во која што немаше, сите сме били у војска. Ја сум у резерва, исто со чуварки, се разбирам у стратегија, у војска е обишена. Значи, ние по командна одговорност немаме геноцид во Македонија. Тоа е прво, како воено злосторство. Немаме регистрирано, или барем оние што ги имаме регистрирано како прекршување на конвенција на војување, не може да бидат официјални, затоа што немавме две официјални страни. Агресор. Не, ги им го викаа за случувањето во Македонија или во Косово. Ја па и тука ќе ти наметнам дилема. Дечко, јас сум роден у Македонија, мене Косово у моментов не ме интересира. Да. Е, сега. Значи, оставите у Косово на страна, престанете да ги мешате бабите и жабите. Не е мешање. Нас не интересира што се случи на Карпалак. Тресам. Е, сега, ако се водиме по тие некакви командни одговорности, организациони одговорности, ти реков ми рече и така натаму, и така натаму, ти треба поле Балкан да го апсиш и да го ставиш у апсана. Се тоа подгревано, спремано, луѓе. Не сакам да ви кажам дека тоа е реално сценарио. Бидејќи се сослужуваат во таму луѓето и одлучува судот как, каква одговорност и дали ти има одговорност кај него. Пеки. Тоа ќе одлучи судот. Ние може сега оде само да мудруеме. И ништо друго. Не, ја ќе потсетам. А зошто ги вратија хашките случаеви? Не, пази, ова не, ова е спремано уште 2-3 години наназад, неколку години наназад во Приштина беше дури и направи специјален суд за воени злосторства, самите они кои по директива нивна. Меѓутоа, тоа оди споро. И зошто оди споро? Затоа што тоа е перфектно. Ние се уште имаме играчи на политичката сцена на Балканот кои се тесно поврзани со случувањето од минатото. И тому дојде бомбона, шо ви кажа там бомбона, и тому дојде бомбона, за да може во даден момент, кого сакат да тргнат од игра, топловарно си играт, кога сакат некој да го пуштат од игра, у моментот им смета Харадинај, преку ноќ нашле нешто. Костов кажа симптоматичен дека му бил таймингор. Таймингор, се кажа тоа. Ама на друг начин ти го кажува, ја го кажа со правнички јазик, тој го кажува малку по, со, по убав наратив аналитички. И се пази, има неколку механизми на контрола на политичарите на Балканот. Дали тоа ќе го биде, го викнале у Хашки суд, па ќе го нема едно време и ќе пуштат бува, пиар бува, без аргументи. Дека се сомнева дека постои можност да одредената личност била по командна одговорност, одговорна за многу смрти. Додека после кажа дека е нема докази, а у меѓувреме него му паднал ликот и делото, се направил резил, го тргнале од политичка сцена. Тоа е едниот модел. Вториот модел се оние бизнис коруптивни модели кои што бомбастично искачаат. Ние имаме бомби овде, оној се оној се пцуел и ги слушаме бомбите кои чие братучетка мувал у кој подрум. Меѓутоа, во големи рамки, ние имаме тоа се устоличени механизми, у кои што ако сакаат некого да окаљат, има да го окаљат преку ноќ, Вучич завчера потпишал документ со кој што од косовска граница према српска граница може да тргне конвој со добра, затоа што имаше, нели, кажи го,
порезот им го направија 650%. Царени им дигна. Да, да, да. И одма ќе го убацат у тоа дека он нешто мувал тука, или син му ќе го наместат, сестра му, брат, четка му, вујна му, ќе го паднат. Што е вториот модел, коруптивно информативен модел. Бојко Борисов не го фатија гол како некоја го слика у кревет. Ја гледавте таа слика? Ама знаете дека таа господја Влатина или каде го ја најдома мртва? Да. А што очекуваше ти? Бојко Борисов го стигна проклетството кога се мешаше во Македонија, а некој може би ке рече сум субјективен, тенденциозен, кога велеше со негова грузиски кафе не сакам да испијам. Е, па сега се прашувам кои луѓе ќе сакат да пијат кафе со Бојко Борисов, кога цела Бугарија му е дигната на нозе. Затоа Волтер рекол во Кандид, прво обработувај си ја својата градина. Потоа гледни во комшијата, од каршија или од лево или од десно. Добро, ама пази. Не сакам, не му се цитам на Бојко Борисов. Не, се извинувам. Ама го стигна проклетството. Пази. Ајде трниот овој пример. Имаш Мило Ѓуканович, Вучич, Борисов, Заев. Прв полека, ама сигурно оди Ѓуканович. Фафалала. Си се средил, си направил 20 години си бил. 30. 30 си бил. Доста ти се. Лукашенко не му е равен. Да. Вториот е Вучич, ќе го наместа сега со преговорите. Вучич ќе да падне, прозор мора пасти. Прозор мора пасти. На Борисов му се случува пред врата, ова, кој остана, остана раскрсницата. Јас во една од емисиите овдека коментирав дека ние сме раскрсница. А велат на раскрсница не чини ни Кенев да преша камо ли држава. Меѓутоа, што и зошто? На светот. Да. Затоа што треба да контролираш раскрсницата. Од кога ќе се завршат сите сајтови наоколо, ќе се заврши кај раскрсницата, а тоа сме ние. Што ќе се случи? На крајот ќе се случи кој јал јал, кој пиел пиел. И многу се плашам на кој начин, уствари, ние ќе го направиме онај свич модел на до сега беше вака, од сега вака. Има една исконска македонска песна, Црна се чума, задове, задове. Там да у Македонија. Кој ќе се јунак изнајде, чума да ја да, да уништи. Е, причај ми о томе, е, па види, ја ќе да, седам и ќе да гледам. Ја вака ми поставил се ја. Така ни е, кога дозволуваме, најповеќе да. Од странски влијанија, поработува малку и петата колона внатре, 30 години да живееме во криза политичка, економска, социјална. А тоа ме асоцира, значи, систем во криза, а за да системот во криза треба да биде човек во криза. А ние сме во длабока криза и психолошка и секаква. Е сега јас се прашувам од темата на разговор. Дали Заев ќе биде Расколников, дали Али Ахмети? Бидејќи они прифатија со мал легитимитет да прават влада, без да разговарат со останатите кои се побројни во освоени гласови, а помали во освоени мандати, барем да поразговарат со нив за малку поширок легитимитет. Ги исклучија, значи не беа инклузивни. Е сеја, кога се живее во криза, кога животот, значи модус вивенди ти станува кризата, модус операнди ти е политичката корупција, непотизм и организираниот криминал. Има ли кај нас тоа, бе? Врие. Не, бе. Извини, малте са ама врие. Земи ги извештаите и на Европската комисија, завршувам, земи ги Freedom House, време ги сите врвни светски невладени организации, кажува дека врие кај нас со тоа. Ете ти е твојата раскрсница, Агиме. Владата... Ете ти е твојата раскрсница. Владата, не разочара, кај нас, кај има корупција? Владата е убедена дека ќе има 4 годишен мандат, дека сите 4 години ќе ги заврши. Ќе одлучи Кале, одма ти одговорам и крај, тука заврши. На кој начин ќе одлучи? Еве одма да кажам, сум против Кале. Кој што ја не сум против Кале. Не може да одлучува Кале. Дозволи. Не може. Кале како феномен, Костов, ајде расчистиме нешто. Ајде не очи. Па не се Америте су тука само. Тука е цела една европска структура, не тука. Не велам на Кале, не велам у ресторан, не велам у Делфе, фуфу у центар. Тоа е структура која комуницира на разни одма да ти кажам. Начини. Европската структура е крајно неефикасна за Македонија, а Кале, иако не го симпатишам, да, знае да донесе одлуки, се храбри и, значи, и одлучни. Преска, дистинција е тоа. Да, преска, Европската бюрократија не ја признава. Да.
Преска зборев токму за тоа дека имаме постава на влада или комбинаторика која е единствена функционална. Зошто единствена функционална? Виде структурата. Имаш од една страна сегашната опозиција, која без друго беше опозиција, си остана опозиција, освен БЕСА, која направи маневар салутамус. Значи, Касами е интелигентен човек, респект, паметен човек, меѓутоа некој добро го советуваше да каже идеме со вас во СДСМ и од на полумртва партија. Не, си најдел заеднички интерес. Он да добие 4-5 партеници, а Заев да победи у шеска, ВМРО да победи и да победи со Заразлика. Што зборам? Јер ако гледаме по таа комбинаторика, чека, ако гледаме по таа комбинаторика, еве го извештајот при крај. По таа комбинаторика победи ВМРО. Реално гледано. Јер ајде екстрахира ја БЕСА како политичка партија. Голи гласови. ВМРО теб. Реално? Кој кој лаже? Добро, имаше коалиција? Абе, чеке, имаше коалиција која не е од денеска, него која е од дедоное. Значи, они не настапија со ништо ново спектакуларно, сега да сам ти настапи со БЕСА. Добро, како гледате ви на таа коалиција? Некои велат дека е добро што македонска и албанска условно кажано партија за прв пат направија предизборен коалицијски договор, дека е, тоа е добро и за надминување на етничките стереотипи. Да, тоа е наивно гледање. Ја кажувам, такви беа коментарите. Тоа е наивно гледање. Најнаивното гледање е дека кога некој ќе каже пред избори, леле, што се сакаме. Носи се, бре, до вчера се псуе в телата. Така ли, бе, Ксутир? Да. И значи, што правиме се? Ние правиме една поделба на власт, на колач, во која што однапред мериш колкав е колачот, колку тебе, колку мене и така натаму. Овие избори има политички учесници, чија цел, единствена цел беше да се зграпчи власт, да се дојде на позиција. И ништо друго. Во Македонија, од 90-та година, од 91-то се самосталивме, до 90-та... Добро, сега вие ми кажувате дека, се направено, дека е направена коалицијата да се дојде до власт. Мислам, легитимно е тоа, што е чудно. Ама зашто онда тебе не ти е легитимно дека можеш да коалицираш? Не, ама постојат неприродни и непринципијални коалиции. Тоа сакам да ви провокирам, да ми објасните малце повеќе. Ништо, сега те закачам, да не ми читаш ти мене у материјали, ве. Ова што го кажа, ти види како ми е насловот на анализа. Анализа, само ти упатнам, ќе продолжам. Анализа на парламентарните избори, вика, изборна корупција и аномија за победа по секоја цена. Zero sum game. Welcome to... Само толкова, следниот пат не сакам да ти ги взимам темите. Материјалите да сум ги читал, не знам кирилица читава како ќе ги читам. Ма не, знаеш, не го мислам тоа. Да те закачам. Добро, што е тоа што го носите? Па драфт текстот на извештајот што го правам, што се случи на изборите, бидејќи не можам да сватам, дури не сум паметен. Во сите истражувања пред изборите се велеше корупција, непотизам, организиран криминал, невработеност, социјални случаи, сиромаштија, незадоволство од власта, тие 6 по 6 основи, истата власт, многу тесно... Забиберено со национал романтизам. Дозволи, дозволи. Истата власт победи. И истражував, значи, точно месец и половина истражувам, добивам чудни работи. Арно, ама, кој ќе земам во предвид дека ААА, Алијанса за албанците и Алтернатива беа упорни да докажат дека некој ги фалсификуваше на резултатите, кога ВМРО беше не толку упорно, ама сепак упорно да докажи дека резултатите не одговарат на оно што се случувало на избирачките места и во избирачките одбори, има веќе многу релевантни и веродостојни индикации дека се случувале работи што не смеат да се случат на избори кои можат да треба да се наречат слободни, фер, демократски, за да овие три квалификатива го дадат четвртиот од 2016-та кредибилни избори. Добро, што конкретно се случува? Се случува да имаме за прв пат озваничен државен подкуп. Државната национална платежна картичка имаш по четири основи. Имаш доказ? Еве ги пишува. Еве ги. Ја се оградувам на таа. Не се оградувам. Дискутирам, немам доказ. Не се оградувам, еве ќе ви кажам. Објавено за толку и толку студенти. Објавено за толку и толку земјоделци. Објавено за толку и толку здравствени работници и така натаму. Велите дека тие картички не требаше да им се дадат? Па чекај, па чекај го изборниот закон. Чекај антикорупција.
од моментот на распишување на избори, а најстрого во изборна кампања, не смее сем редовни буџетски исплати да има други исплати. И некој затоа не вовлече во водена состојба, некој затоа каснеше со мерките. Прв блок мерки економски, втор, трет и дури третиот се исплатија на 10 дена пред избори и за време на избори. Недопустливо тоа, луѓе, тоа е изборна аномија. Имаш закони, имаш правила, имаш процедури, не ги почитуваш. Ама, така, имаш, ама имаш моќ да си играш така, со тие, така ли? Ти се може бе? Аномична држава, значи беззаконие. И сега, прашувам, каде е тука постапувањето, однесувањето на јавното обвинителство? Каде е тука постапувањето на толку актуелната комисија за спречување на антикорупцијската комисија, која молчеше за време на изборите? Кај живел е? Жител на Кочелин живеам, представувам 20 на година гастарбајтер во Скопје. Еми, дек живееш, бе, дек. Завршам, ево, друг пат ова, ќе го понудам, ја па ти оцени дали ќе разговараме. Значи, за прв пат државата на преку влада техничка која само избори требаше да припреми, влегува со уредби со законска сила во изборен законник, не смее ја да влезе. Не, може ја само поинаку да уредат некои работи за подобрување квалитетот на изборниот процес и самиот ден на гласање. А тие со државен подкуп по 4 основи го направија тоа што го направија. Се и ова. Зашто тоа не влезе во извештајте, еве да речеме на ОПСИ и ОДХР? Чекај, ОПСИ уште го немаме добиено. Обсте имаме прелиминарен вака, вели. Добро. Нарушена е правната основа. Па еве ја, вели, често менување на изборниот законник од собранието, ќе ве подсетам февруари марч се направи, се правише политички инженеринг, се местеја петката и шестката, и при крајот, последниот ден пред да влеземе во кампања, техничката влада ги намалува минутите и секундите на рамноправна застапеност на опозицијата за сметка на СДСМ и ДУИ, каде имаш ти тука сигурност и башка донасање оние здравствени протоколи кои народот ги збуни. Дотогаш беше седи дома, биди сигурен, заштити здравје и остани жив, а ваму у кампања се велеше излези и гласај. Ети ти го, зашто имам и мал одзив, мада имам и ради други работи мал одзив, но за да не ова биде зборење напразно, многу брзо ќе ја најдам колонката каде што се представени овие ајде, категории. Ајде, кажете ми, вие се согласувате со овие тврдења за изборен подкуп и нефер амбиент? За да се обвини или за да се постави теза во која си сигурен дека нешто се случило, ти мора да имаш докази. Еве ти, те молам, ова вака, медицински лица, 4039, исплатени им се 51 милион. Млади лица, 80451, исплатени им се 241 милион 353 денари. Невработени, 116268, исплатени им се 1 милиарда 046 412 милиони. Низок приход, оние со социјалата. Не знам колку им значат овие бројки, колку може да ги разберат. Ама не, Александар, ба и ве корупцијата. Ова е објавено, знаете од кој? Од владата е ово објавено. Ама не смееш ти во изборна кампања и во изборен процес да даваш вакви. Изборниот законник е многу јасен. Ова е, знаеш шо? Ова е издигнување на корупцијата политичка на државно ниво. И ја едно ви тврдам, ова ОПСЕ, пазите, за 3 месеци треба да се донесе. Истекува месец и пол, мислам, уште месец и нешто има. Коничниот, до сега имавме драфт, прелиминарен извештај. Не сум сигурен дека ова нема да биде ставено. Ќе треба да почекаме да видиме. Јунес, избуните резултати, како ги оценувате и резултатот кој што го освои опозицијата? Ако се гледат бројките како бројки, чисто, ние имаме проблем во тоа да бидеме сигурни дека многу нешта ќе функционираат како што треба да функционираат, затоа што бројноста не ветува изгласаност секогаш. Затоа што ако е двојца, еден, двојца, тројца, еден ќе се разболи тој ден, кој се тоа, другиот нема да е на работа, третиот ќе го тепаат, нема гласање. Поготово, па у тие двотренцински мнозинства потребни за донесување на суштински закони, тоа е science fiction, во овој момент да се предвидува дека ќе се случи, доколку не е откритцијален карактер и обшт
интерес. А јас се надевам дека разумке постои и ќе се носат законите поред онакви какви што се. Е, сега, ние ќе бидеме во еден период во една летаргија на слаба позиција и слаба опозиција. Ниту имаш јака опозиција, ниту имаш јака позиција. Затоа што во што се гледа јакоста? Јакоста не се гледа во тоа што позицијата контролира министерство и може да прави што сака. Они контролира и во сред корона кризата, тоа што вели Сото, тука потполно се ова. Си направија хокус-покус, опсо кибричињата, баб, избори. Идемо далја. Оправдување има. Како е тоа оправдување? Нефункционалност на државата. Не може се да чека до август? Е, функционално е сега собранија? Да, чекай, дозволи. И се направи се уште една поголема каша попара. 9 од 10 аналитичари најавуваат или барем сметат дека ќе има предвремени избори, повторни, и тоа до година, заедно со локалните. Од причина која? Од причина која што ни треба уште 4 емисии одека да ги елаборираме. Но, сега е модерно, кој дошел на власт и да му се упикуеш малку и да му кажеш, и овие ќе траат. Ма ќе траат врага, ќе траат. Слушай, еве зашто нема тоа да се случи? Затоа што, она афела, пази, ќе направим една дигресија, апелирам една минута само. Она афела која јавно излега, као ти, као ја, као онко, третко, четврт, се од која виде кој на која фотелја седна, од која виде кој е има власта, дај да видиме сега кому да се упикуеме, зашто ако ништо друго, барем година дена да не ни прави никој ништо. И тек не. А сите у себе си викат лицемерие, не мега, гига лицемерие. Сите сме свесни дека ова не е вистинската комбинација, но е единствената функционална, како што реков, некому потребна, за да може да, ако ништо друго, конјото не дизгините да му ги држи едно време. Али дека ќе има, ако не до година, две нека себе, ева се, клади ме ручек, ти плачеш, пошто ќе измеш. Не, немаш што се кладам. Ја со моите познати метафори, ова комбинација на власт, ја од една песна на магазин, ја нарекувам минус и плюс, амер и рус. Слободно бирајте кој е плюс, кој е минус, кој е амер, кој е рус. Ова комбинација е лубендиња. И видите што ќе се случи. Не, ни лубендиња, не, ни нија. Лубендиња. Видете. Пазете, да. Завчера е објавено дека се купени над 300, не знам, 90 и колку возила, 8,5 милиони, луксузни, средно луксузни и така. Еве ти го синдромот Титаник. Титаник, знаете зашо напад? Меѓу другото и Плутона. Вие се кажавте, само ниме одговоривте на прашањето. Прашањето е, истото што и Цаги не ми го одговори директно. Дали после подпишувањето на Преспанскиот договор, дали после договорот со добрососедство со Бугарија, дали после случајот Рекет, очекувавте подобар резултат на опозицијата која што не уваше дека ќе победи? Да. Ама бе, ти велам дека истражувам дека има некои чудни работи што се случувале. Пазете, прво стана непопуларни едните и другите и третите од причина што се погази волјата на народот на референдумот и пазете, македонецот, граѓанин избирач, кога одлучува да гласа, има свесни, несвесни причини. Рационални, нерационални, себични, несебични. Знаете кој превладаа по моја теорија овој пат? Себичните, не излегувам. Од страф, корона и така натаму. Рационално, не се изложувам на опасност и на ова и на она. Не би рекол ја. Да, да, чекај, чекај, тоа моја теза. Се оно што гледаш неопределено и што изазе очаен народ кој вика ти вам ова да ти ја. Не, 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 аги ме бројките кажуваат 341.000. СДС и ВМРО добиле помалку од 2016. Ти се молам, тоа е феномен кој треба антрополози, социолози, психолози да го посматраат, видете ги бројките. Почнем да читам, Александар ќе ме упомене, не било интересно за граѓаните. Епа, ќе ги научам на памет следниот пат. Значи, пазете, имаме... Ама не, ти зате дека не, не, кога е криза, кога е економска, нормално дека не, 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 ти се лутам, ама морам да го кажам своето. Видете, тврдам, легитимността на овој избор е на граница на, на издржливост. 50 и нешто, 51 кома нешто. Они заокружуваат на 52. Намалена само за 4 години за 16%. Па, добиле сите помалку и сега сите апсолутен победник дуи. Е, каде може да е апсолутен победник со 15 партеници Александар? Не,
Победник си е СДСМ. Дали ги добил на законит начин СДСМ? Ева, ја кажувам, со законска корупција и со кешарици, видеата да ве подсетам во Шутка, во Струмица, во Струга, видеа фатени како делат хуманитарни. Чеки, ти веруеш во тоа? Ма не се случува тоа, го гледам. Сега, што сега, абсурдно да ја победи логиката сакаш ти? А кој ти да прифатам... не е монтажа? Тресам. Па ја, сега не си ти човек што треси. Ти не си човек што треси. Немај и сега да ја овака ќе ви подсетам. Мислам дека одговорив, ама мене јагим не интересира до кога ова ќе трае. Зошто струјата одма по изборите се зголеми? Луѓе имаме овој пат беспартиско учество на улица. И тоа подоста издржаа. Пазете, подоста издржаа. Зошто лозарите почнуваат да роморат, да, како викаше Заев, да мрчат? Ева го, дојде, не им е откупот, не им е загарантиран. Учениците излегуваат непартиски организирани. Овој пат нема никој да е помешан. Каде е алгоритмот на Филипче да ве прашам? Децата ни одат на училиште у Градинки, дури денес држат. Ја видовте пресконференцијата. И на крај да завршам. На крај да завршам. Бочварски го видовте. Од 10 прашања, што би рекол ти карикирам, но сум одговори, не знам, ќе проверам, ќе ви информирам. Е па не седнам во фотелјата ако си не спремен да одговориш на јавност. Значи колку широк дијапазон. Ама не си бил у политика. Транспорти. Е, јас сум бил портпарол на влада, за време на Бучковски. Ја посматрам политика. Најкурнаскиот одговор што може портпарол да го знае. Знаеш ли кој е? Важи. Да мом се да ми испоштувате тоа медиумот име. Ја мислам дека ти гледаш. Значи нај трик одговорот уовеше. Најтрик одговорот што може да го даде. Можеш и подобро. Да. Или, трета мајка, значи, најквалитетниот одговор што еден портпарол може да го даде, која не знае што да ти одговори, е, ќе добиете писмено известување. Па да. Се видјамо дома. Ама тоа, музата значи, и пиара, па истото го прави. Не, зашто ти реков преска, па, кој те провоцирам, си бил во кабинетите, па, знаеш, потребно пиар да имаш спремен. По токму тоа ми е поентата. А не и, спин доктори, да те пуштат не спремен. Апропо, како спремен, што ни прави, како ни прави, малку и строгочен и ни диктира, ама ако така е, си сака нивото да се задржи на канал 5. Да, културата, политички и да се задржи. И така те сваќам, Александр. Па те гледачи да нека суда, мислам добро знаете што говорува. Па ние сме не прпат ние во видете, банката на Трифун, дајте ве истрага да видиме што е, дали ова втор тат малку помал по цена. И видите што велат, вака. Нина зела 11.000 евра, мала сума, ма не е до парите, до моралоте. Има нешто што се вика судир на интереси. Ако си министер, ти не можеш да делиш пари на твоја фирма. Исти пари се малку поголеми на Заев на фирмата дадени. Па не те биравме ние Заев тебе за премиер, ти на својата фирма си даваш пари. Тоа е Анѓушев не го свати и си замина. Он на своите фирми делеше пари. И еве сега, Заев и Нина го права тоа, никој молчат. Луѓето молчат. Ева, и така вие кажувате дека граѓаните, ти би рекол будали ко тебе и мене само го зборува тоа. Видите, да дека нема да проблем, не дека и граѓаните се незадоволни од ВМРО ДПМН најавија дека ќе организираат набрзо и протести, дека народот ќе излезе на улица и дека на тој начин дел по дел како што велат ќе се сруши власта. Мисле дека тој е правилен метод. Нивно право е да рушат власта бидејќи затоа постојат. Или на избори да освојат, или преку улица, преку вон институционален притисок, што го направи Заев со шарените. Во рамки на нерушење на уставните елементи. Да, во секој случај, не институции, не оваа. Така да, јас во тоа ги поддржувам и им посакувам среќа. Ќе учествувате ли ја во тие протести? Не знам кои се случат, нема да збориме џабе. Како гледате вие на тоа? За искачање на протести, барем што се однесе до Аги Мионус, на латински сика «нунквам нон», никогаш повеќе, на улица. Не ви е, да, искористен, да, знам што, знам. Да, да. Знам. «Нунквам нон». Но, дека ќе се случуваат нешта кои што во тие баш, нели, го спомнав, Мило, Вучич, Борисов, да, на крај ќе биде кај нас. Моделот кој ќе биде. Ние имавме шарена револуција кој што многу минеја, дефинира и легитимно е споредува со шарените револуции кои се случуваа низ Балканот и Европа. Ема, така ли беше? Тема не ти знаеш, јас истиот, сум најголем противник на шарената револуција. Истиот тој модел е, и се истиот тој во некаква друга форма ќе мора кај нас да дојде, затоа што ти имаш опозициона партија која има преку 300.000 гласачи. Од неопределените
имаш барем еден промил што воопшто не се зборува за една мала бројка која како војска на улица, кога велам војска, сметам војска во смисла на протестант, на демонстрант, на неагресивен елемент кој протестира. Во таа смисла. И значи мислам дека ние има се нагледаме многу циркуси на есен. Многу. Многу, поготово што структурите од двете страни имаат проблем, што ви кажат србите, со собом. Има проблем со собом. Албанскиот... Сам со самим собом. Сам со собом. Соба 202. И овој, албанците имаат проблем внатре. Во кој дел? Али Ахмети е човек кој во овој момент по бројноста на гласови на Алтернатива, на Беса, на Гаши, на Селја и така натаму, и има еден голем противник кој што нема воопшто да се смири се додека не го постигне тоа што треба, тоа е да го стави Али Ахмети на страна, или барем во опозиција. Не велам да падне во стилот на калиф уместо калифа. Меѓутоа мора да оди на страна во делот на сцената на албанската, албанскиот политички кампус, затоа што дојде нова генерација, дојде нови луѓе, дојде многу елементи кои беа потиснати, меѓутоа мораше, требаше да има, дозволи, ние може да збориме што сакате, ние може да збориме што сакате, Али Ахмети, се што обеќа, од 2001 до денеска се исполни. Да, па да. Па тоа јас сум го кажал. Али Ахмети, да се разбереме, пак ќе повторам, нит ми е чичко, нит ми е војна. Меѓутоа, реално гледано, не остана нешто што не го овети, а што не го исполни. Е сега, внатре народно, во делот на делењето на политичкиот колач и кај македонците, кај албанците, зашто ти да, зашто не ја. И секојаш ќе се најде некој кој ќе рече, е, ама ти вака збореше, не го направи, че виш ја ако дојдам. Тоа е све гола борба за власт, друже мој. Затоа што ти имаш... Затоа и постојат политичките. Да, дозволи. Ама, се елиминира, законски средства да употребуват. Не постојат веќе... И не скарани со морало. Да, не постојат веќе каузални, големо каузални елементи кои што може да се употребат во политиката. Голема Албанија, извини, чао, затоа што ти имаш гарантирани граници со НАТО, во рамките на тоа. Да, сега сме мирни од тие работи. Да, добро, реториката паѓа. Да. Од друга страна, незадоволство од секој дневијето и така натаму, и така натаму, и така натаму, ја обезглавен, ја граденин другог реда, рамковниот договор, вика, ова е рамката во која што ти треба да функционираш. Рамка, не си индијанец во рамки да функционираш, меѓутоа, апропо она што се бараше и апропо она што како резултанта од сето тоа испадна во секој дневијето. Четврто, структури на Али Ахмети денеска ти ја водат Македонија кон Европа. Не велам, они лично ја водат. Меѓутоа, дел од екипата која ја водат. Голем признам. Ама сега нешто да те прашам, види вака. А, Артан Груби, прв заменик, они велат прајм министер, добро, заменик премиер. Добро. Абе да го отворевме малку уставот да читаме, дека ние немаме премиер. Ни само да имаме председател неке, на таа тема, владата, а зошто не сакаш? Ни само јас сум правник, јас сам одавде. Значи, ја сум уличен. Имаме председател на владата на Република Македонија и министри на владата на Република Македонија. Пек. Уставот го вели тоа. Пек. Е се вака, има закон за влада. Зошто Заев го рипа закон за влада и вели во деловникот ќе ги кажеме ингеренциите. Каков деловник? Како, абе, деловникот е како да се организираш, како да функционираш. Надлежност не дава деловник, надлежност дава устав, насочува општо, а законот разработува. И сега, ајде да читаме сликата. Првиот ден во владата, Артан Груби си ги собра, ја ги избројав 12 македонци. Како го протолкувавте тоа? Еве, ќе ви кажам како го протолкувавте. Праќање порака. Мене ме прашуваат, мене ќе ме слушат. Не Зоран Заев. Тачка, нема поинака. Значи, сликата зборува за 1000 зборови. Видели како беа опуштени, со прекрстени нози и дури потоа му отидоа кај председателот. Зошто? Ако тој ден беше за протоколарно одење кај Пендаровски, дај, стрпете се малку. Не, си ги собра. Еве зошто јас велам нема да издржи оваа влада. Верувајте ми, не може двоглава да се знае во политичкиот менеджмент. Многу голем мајстор на политичкиот маркетинг, Жорж Шегала, тоа е француската школа, има една друга француска школа, он вака вели, во политиката,
во изборите, во кампањата, работите си имат свое име. Се знае и вака употребува што е мачка, што е пораз, што е победа. Е, кај нас овие работи малку се смешани и ние измислуваме заменик прајминистер и така натаму и та. А министер што ќе се борел против корупцијата на високо ниво, па корупцијата се ствара таму кај што он стои као министер на владата и заменик председател на влада, ќе ја гони комисијата за антикорупција, а не човек од владата човеч. Не знам, нисам од овде по тие прашања, ми ги тоа... Па добро, ми игнорираш, аги ме денес ти мене нешто. Не, не, само, само се оградувам од предходни искуства, знаеш, сотир... Ние сме луѓе кои јавно настапуваат. Тежината на зборот е сосема поинаква која ќе кажеме овдека, а сосема и поинаква која ќе кажеме пред самопослуги или со некој пријател. Имено што сакам да кажам. За да се изнесуваат некои работи зад кои што ќе стоиме и јавно состави мислење, ние треба да имаме цврсто убедени, уверени или, како што пет пути реков да седат, имаме докази дека тоа е така. Ево, ја вечерва стојам позади се што кажа. И зато, во ред, ние сите... И сам ти влегувам во контекст. Секоја чест. Ние, најголемиот дел од луѓето, кои што јавно искачаат, а од профилот на АГМ, на Сотир, на друг, на трет, на четврт, пет, се луѓе кои што се базираат на квантумот на информации што ги имаат. А најголемиот број од информациите ги имаат од медиумите. А ти им веруваш уште на медиумите? Are you from here? А зашто да не им верувате на медиумите? Да, и се најлјути. Сега Филатов ја наведува дека да не зашто да не верувате? Јан Александар, мислите некамо не погибаме? Па валја смо нешто прошли во животу, па знае. А тоа што сте го прошли во животот, не значи дека и сега е така, работите, еволуирате, се менува, тоа е природно. Сега сте прошли вие нешто во животот и нема шанси поинаку да биде во иднина. Ај вака. Ајде, како се изнервира? Само нешто. Ајде, вака. Значи пред 2-3 недели, можеби и помалку, пред 2 недели, гледав овде еден дуел. Еден беше председател на политичка партија, нема да спомнам, и Александар го, да речам, истрпе за некои работи, и овде на ова како го вика дека е голем екран, или не знам што, доказ му покажа дека не е така. Извини се, не, до пета мајка. Мене прв пат кој ќе ми каже, ако не се извинам, ја оваа врата веќе нема да отворам да влезам овде. Добре. Ја можам учеститам на Александар, сега што изреагира одма. Не. Ја само едно ќе додадам. Дечко е топ, некој али, али не имаме свој стап. И ја не сум дечко задоволен, дозволи, и ја не сум задоволен од некој медиуми како се поставени. Дали пренесуват информации или прават вести, breaking news, или лоши брифинзи имат, па дезинформираат. Ама, вечерва не е таа тема и не би требало многу и да се закачаме. Оправдувам твоето неодобрување дека медиумите се криви, бидејќи не може на ово обштество медиумите му се криви, од сабајле до вечер работат, не се, јај се да не отворам таа тема, не се доволно и платени, и така натаму, и така натаму. Но, нарушена е довербата меѓу политичките партии, медиумите и граѓаните избирачи, една од причините зашто е ваков резултатот и зашто ни се случи оваа изборен подкуп и корупција и политичка и така натаму, е тоа прекинатата овој триаголник. Значи, одредени медиуми, одредени политички центри на моќ така изнаправија да граѓанинот им го сврти гребот, се створи кај негова апатија и имаме недоверба прво кон политичките партии, а на второ место... Само сакам да кажам дека не треба се генерализира. Да, во секој случај. Objection, ве молам, една реченица само. Значи, прво Александар, или, не дешко, овај е една особа кон која негувам абсолютен респект, не се однесуваше на тоа. Значи, тоа се политички инструменти. Политиката и медиумот се едно тело. За да водиш квалитетна политика која го обврзува граѓанинот на желба љубов, што би се рекол, вера људа, вера нада љубов кон државата, мора да имаш квалитетен импут во свеста, во сознанието, во разумот и во она што ја крои твојата јавна свест. Ако, англиски знаете, ambience making се вика тоа. Ако ambience makerите
се се само медиумите. Дајте ми го тоа се да видам што е тоа се. Ние имаме овдека еден феномен кој што е пост социјалистички, а тоа е сите приватни демократска политичка култура. Тема, апсолутно. Тоа се сведува. Значи, медиумите не се тема веќе. А така, ама ти само за некој води него друг правец. Дозволи ми фокусот да го дадам. Така, фала многу, фала така. Има турбуленци во неголемата опозицијска партија, има некоја иницијатива за промена на раководството. Како гледате на тој процес, мислите дека може да се повлече Мицковски или се веќе остане на чело на партијата? Не можам да нагаѓам. Како аналитичар, и кога беше прашањето на Бранко Црвенковски, и на Заев, и на останатите сите да не ги бројам, тако ќе биде мојот став и кон Мицковски и кон ВМРО да помаре. Треба да ги оставиме, ако имат проблеми, да си ги решат самите. Ако можеме да им помогнеме, да понудиме наша помош, а ако не можеме да не ги разводнуваме работите и да бидеме субјективни, деструктивни и да нас повеќе не секира за нивната иднина и сегашна состојба. Значи, да не бидеме поголеми, како беше, католици од папата. Не, меѓутоа многу е важно државата да има силна и стабилна позиција. Да, таму очигледно се случуваат некои процеси и сега, за да си задоволен, ќе ти одговорам во еден дел, инако ја не сум замешање во тие работи. Значи, иднината на ВМРО ДПМН не е да слуша поранишни, да не речам, поминати со политичко рок на важење кадри. Дали треба да ги броеме? Своиме, ути таму има и мои пријатели. Значи, не. Тоа се луѓе кои во определен период од историјата на ВМРО ДПМН си го одиграле својата. И на јасната јавната политичка сцена си ја одиграле својата работа. Ако има некои други сега, па и јас сум за Качулко. Поглавни играчи нека излегнат јавно на сцената да ги видиме. Три четворица што ги спомнуваат, нека излегнат, па и ние аналитичарите ќе кажеме нешто повеќе. Инаку да зборуваме за поранешни градоначалници, за еден сегашен градоначалник, да зборуваме за поранешни парламентарци во собрание, е некоректно, бидејќи во определен период тие биле конструктивни во таа партија. Зошто не се во ткивото на таа партија? Зошто тие сега повраховодство дрво и камења маат, ја поинако го сваќам. Јас сум, моето семејство, пет деца и жена. Кога имаме проблеми, ние седнуваме на маса, нема камери, нема микрофони и си ги решаваме проблемите, бидејќи имаме редовни проблеми. Сака да кажа, значи, дека треба да оставиме да партијата само на ВМРО. А им советувам на раководството, барањето нека го примат, ама они велат не е испратено. Нека го примат барањето, нека погледнат, ама таму имат сали, нека седнат, нека дискутират, нека дебатират, а не на јавната сцена да правиме политички циркуси. Так, не ми треба. Така, минута и вие за ова прашање завршуваме тука. Како гледате наслучувањето во ВМРО да помене? Познавам прекрасни луѓе во редовите на ВМРО. Познавам прави реални експерти во редовите на ВМРО. Познавам една структура која што е далеку од некои стереотипи кои ги создаде ВМРО само за себе. Тоа е една голема штета. Оно што верувам е дека ќе надвладе разумот, дека во интерес на одржувањето на партијата, не за друго, тие квалитетни личности полека ќе се пуштат барем малце во првите редови, затоа што дефинитивно на Македонија и требаат квалитетни политичари. Не може само од редовите на СДС само да се изличат. Не може само од ДУИ, не може само... Повторувам, во ВМРО има прекрасни луѓе. Во актуелниот момент, и барем по оно што ги гледа, рецимо, на телевизија, па ете гаш медиуми, кој ми создава ambient smeking, гледам ликови кои што сака да го слушаш. Па извини, мислим, дечко, дај бре шетња. Тоа се луѓе кои што не успеа. Додека беше Грујо, додека беше овој, додека беше Мицко, и овој ми е последна шанса. Ако и сега не успеат да го трнат, тие дефинитивно треба да се формират некоја четврта партија. Така ли? Па добро. Ви благодарам и на двајцата. ВМРО коронарна, или имаше ваква, не така. ВМРО коронарна. Ви благодарам и на двајцата за учеството во вечернашната емисија. Сега се нешто кажеш? Да. Значи... Ти за секунди. Значи, број. Ова е убав мовет и оваа емисија.
ова е убавината на едно дебатирање. Се останато е лар пур лар, затоа што ова е јавен настап. Ако народот на адекватен начин не го абсорбира тоа што го мислиме, 10 секунди избра. Почитувани гледачи, благодарам и вас за што бевте вечер во нас. Секој добро. Свака чест.